Во просториите на локалната самоуправа во Каменица се одржа работна средба со градоначалниците Емил Дончев Виница и Георги Икономов од Општина Банско, Република Бугарија, предводено од градоначалникот на Општина Македонска Каменица Дарко Митевски. Денес во официјална посета на Општина Каменица и градоначалникот на Банско, темата на разговорот беше околу културна размена помеѓу две, да кажеме, општини кои што се наоѓаат во пограничниот период од Република Бугарија и Република Македонија. Отворивме плодна расправа за можностите за размена на културно-уметнички друштва, како и соработка на општините на неколку европски програми кои што ќе бидат отворени во 2015 година. За нас беше задоволство да ги слушнеме искуствата за развој на ски туризмот, заради тоа што и нашата општина сега подготвува една студија за развој на ски туризмот. Мислам дека и во периодот кој што е пред нас, овој разговор на вистина ќе произлезе со конкретни дела. Со општо задоволство на граѓаните на Општина Македонска Каменица, но и на Општина Банско. Банско и Виница се веќе збратимени општини кои заедно учествуваат на проекти за прекогранична соработка меѓу двете држави, но границите се прошируваат, вклучувајќи ја и Каменица. Денешното посештение беше и по конкретен повод. Денешната средба беше со конкретна цел, имено имаме една идеја за Балкански фестивал во Банско. Од Македонија би требало да заземат учество повеќе ансамбли, но и пејачи, затоа што културата е нешто кое треба да не сближи и навистина не сближува. Разговаравме за прекограничната соработка која ќе започне од месец март и имаме повеќе идеи кои можат да се реализираат и ќе биде од корист за двете општини и се надеваме дека ќе продолжи понатаму соработката. Генералната тема на оваа средба беше развој на меѓусебната соработка, заштита на животната средина, како и зголемен интензитет на соработката на културен план.